По завршувањето на првиот круг на председателските избори, каде кандидатот со најмногу гласови беше професор Гордана Силјановска-Давкова, денес на пазарот од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ одржаа средба со граѓаните, каде ја презентираа својата програма Платформа 1198. Таа содржи проекти кои нудат подобрување на условите за живот во државата. Сакам да ја изразам благодарноста на Штипјани и на македонските граѓани за огромната подршка која што ја дадоа во првиот круг од председателските избори за нашиот кандидат Гордана Силјановска-Давкова. Продолжуваме еве и денес во петок на пазарен ден на градскиот пазар во Штип со презентирање на платформата 1198 и разговор со нашите сограѓани. Платформата 1198 содржи проекти во кои акцентот е ставен на пензионерите, односно покачување на пензиите во првата година од мандатот во износ од 5000 денари, како и релокација на 250 милиони евра за општините, изјави Душко Иванов. Од платформата 1198 на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, предвиден е проект реалокација на 250 милиони евра за општините, што би значило дека Општина Штип, согласно глава на жител, би добила финансиски средства реалицирани од страна на државниот буџет во висина од 24 милиона евра за 4 годишен мандат, што би значило подобра инфраструктура за граѓаните за Општина Штип. Затоа до граѓаните апелираат да го дадат својот глас и поддршка за Гордана Силјановска-Давкова на 8 мај во вториот круг на председателските и парламентарните избори. Инаку, оваа година се одржаа седмите поред председателски избори за шеф на државата.